Ова е репрезентација М14 или деца родени 2005, 2006 девојчиња. Моментално сме во Кавадарци една недела, ги обавуваме подготовките тука. Втора фаза, првата фаза почнавме на 15 јули во Скопје, бевме една седмица, од понеделник до сабота. Сега сме тука, па потоа продолжуваме трета фаза во Крива Паланка и завршните подготовки во Скопје. На 15 август се оди на првенство М14 во Словенија, така наречен Словенија Бол, неофицијално европско првенство, таму нема А и Б дивизија, јаки репрезентации. Тука сме на подготовки, завршуваме со утрешниот тренинг, имаме уште два тренинга да одработиме. Во стручниот штаб ми помага господинот професорот Ведран Белешковски, Крива Паланка, тренерот, и нашата кавдарчанка Форка Георгија. Ова се, како што реков, деца родени 2005, 2006. Има од повише клубови што натпреваруваат. Значи, има деца од Крива Паланка, од Скопје, Кавадарци, Велес, Битола, Делчево, Македонска Каменица. Моментално се на припреми сѐ уште 16 деца. Знаете дека учествуваат во составот 12. Ќе мора да се скрати после некое време, али исто и тие се секогаш во план. Така да одиме да направиме барем нешто подобро од претходно што беше. Најпрвин пресреќна сум и од тука да се благодариме на градоначалникот што ни овозможи вакви припреми оваа седмица и на тренерите кои ни даваат мотивација за поголеми успеси. Искуството од минатата година го споделив со моите соиграчи и се надеваме на победа. Најголемите противници би требало да се Италија или Словенија, бидејќи минатата година Италија го зема првенството. Се надевам дека и натаму ќе продолжиме. Се надевам дека ќе бидам дел од тимот од М14 и барем оваа година би сакала да бидам дел од тој тим. Со многу голем труд би сакале да тргнеме, како што кажа нашиот тренер, од мртва точка, да одиме напред и да направиме голем успех. Беше напорно, али за добар успех треба да биде напорно. Како што у Кавадарци, така и у Скопје, добри беа припремите од страна на нашите тренери. Тие ни помагаат во соработките и така натаму.